Поголем дел од домаќинствата веќе имаат набавено огрев за претстојната сезона, но иако веќе послабо, огревното дрво сѐ уште се купува. Цените во приватните складови се движат од околу 50 евра за метар кубен. Продавачите се жалат дека секоја година е сѐ послаба побарувачката и покрај тоа што дрвото е најевтина опција. Сега слабо се купува, пошто прошол време, тоа највише седми, осми и девети месец, сега на прекрајот. Сега слабо се купуваат и имат и право, пошто скупо со, немат народ паре, тоа е све проблемот кај паре. И тој што сака да зема пет-шест кубика, ќе зема три-четири кубика да излезе на крајот. По зима пак ќе земат по еден кубик, по два, највише, ќе гледа, не може да излага у крајот и ќе ги земат по еден кубик, два кубика. И граѓаните велат дека најмногу користат греење на дрва, оти тоа им е најисплатливо. Просечно за една сезона се потребни од 5 до 10 метри кубни огрев, за што би одвоиле од 12 до 30 илјади денари. Ние користиме огревно дрво, тоа рачунам дека е најисплатливо. Моментално досега, потаму ќе видиме, здравје. Со дрво се греемо, ни е поисплатливо. Затоа. Струјата поскапа ви е како опција? Па сеа така изгледа, ни е поскупо. Пошто и не смо дома цел ден, со две дрвца се греемо и на работа смо цели дано и тоа, поевтино ни иде со дрва. Токму поради тоа што најголем дел од домаќинствата се затоплуваат на огревно дрво, веќе започнува да се зголемува и концентрацијата на PM10 честичките. Деновиве беа за неколку пати над дозволената максимална граница. Со доаѓањето пак на зимата и пониските температури, се очекува уште поголемо загадување на воздухот.